Добро вечер, се вклучувам повторно, зборувам за една актуелна спортска тема која се одвива буквално во моментов, а тоа е СП во фудбал за тимови кои се одржува во Соединетите Американски Држави. Имено од секој континент има претставник или претставници. Од Северна Америка има од Соединетите Американски Држави и Мексико, од Јужна Америка Аргентина, Бразил, Европа Португалија, Шпанија, Италија, Франција, Германија, Австрија, Англија, Африка, Арапската Република, Египет, Азија, Јапонија, Океанија, Нов Зеланд. Се разбира, тука се и некои арапски тимови и слично. Обединетите Арапски Емирати од Азија. За прв пат се игра во ваков формат. Се игра во групи, па потоа елиминации, осмина, четврт, полуфинале и финале. Изненадување имало, има и ќе има, пренос има, за жал не и на наши телевизии, на наш јазик. Па, приморани сме да се снаоѓаме, нели, кој каде ќе може да се снајде да гледа. Тоа не е добро, ќе биде далеку подобро не само да има пренос на наша телевизија, на наш јазик, туку да има и наш тим, што е скоро и невозможно. И не само да учествува, туку и да победува, односно да триумфира. Нели, првенството веќе заврши, отворен е пазарот за трансфери. Доста трансфери веќе почнаа и да се реализираат. Останува да видиме на кој начин ќе заврши првенството и кој ќе биде првиот кој ќе го триумфира во овој формат. До тогаш, поздрав!